Welcome to CodePub, your bi-weekly dose of technology, coding, war stories, and more importantly, people. Join us as we delve into the development world, exploring these people's stories, careers, and much more. Whether you're a seasoned developer or just starting, this podcast is your opportunity to learn, grow, and connect with the tech community. So grab your headphones and jump in. For our international listeners, this episode is in Macedonian. We're actively working on adding captions and show notes so that all of our content can be enjoyed internationally. Thank you. Здраво и добродојдовте во уште една епизода на CodePub. Овој пат имам особена чест да имам еден од, по мене, најбитните луѓе во македонската IT сцена, да кажам во моментов. Човек што е инволвиран во слободен софтвер, човек што е еден од најбитните луѓе во HackLab Kika, Дамјан, добродојде. Хвала на поканата, Даре. Океј, прво стандардните прашања, да почнеме со почетоците и како почна со целава оваа работа. Од кога ти почна интересот со компјутери? Од кога почна се занимаваш со компјутери? Да. Интересот за компјутери, океј, веројатно сум имал некоја среќа да и вујко ми работеше од некоја таква компјутерска околина. Збориме, значи, тоа е негде 80-ти таму, кој знае какви компјутери били тоа, некој дец, појма нема. Аха. Исто така и чичко ми исто беше нешто професор на ПМФ и барем имаше компјутери. Да можеш да го видиш и да користиш. Нормално првата работа со братучот ми игравме игрици на тоа. Нормално. Беше првиот допир со овакво со компјутери. Меѓутоа тоа што стари ме фасцинираше беше онаква тотално некоја глупа работа која ми покажа вујко ми некој онаков најпрост basic програм, онаков for loop. И for loop-от прави од 1 до 100 и print и, така, и тоа две линии код се ствари, која онак ти генерира 100 линии. Ја бев као, вау, можеш со малце да направиш многу. Мислам дека тоа беше, пошто уште го памтам тој момент, онака, мислам дека беше фасцинација дека можеш као да... На која возраст беше ова прилика? Да, ова е... Ова е много одамна. Стварно не ми текнува, дори не ми текнува и на која... кој basic било тоа или која платформа, или су бил нешто кој су бил основно некој школ. Така, мора магично да било како искуство, дефинитивно. Да. И ствари се сеќавам дека... Да, еден од моите другари, ствари, у основно имаше Commodore 64 и идавме кај него да играме игрици. Само да спомнам кое време било тоа, значи тоа е 80-ти ствари, кога една од игриците беше Гуниси. Е, многу беше... добра игра. Да, знаеш. Ја памтам. И интересна играта беше Гуниси, што играш со еден човек, па после треба да се пребациш на другиот да му помогнеш на претходниот и обратно, да. Добра игрица. Ени веси кога ја дома ги замарав нормално, кога нешто компјутер, сакам компјутер, сега. Збориме сега нормално за 80-ти, кога тоа компјутери не се продаваа во продавница во тоа време, требаше да ги увезеш, као, тоа беше цела процедура. И некако вујко ми договори со не знам кого, бла, бла, некако ми донесе дома компјутер што беше MSX20, произведен од NETS. Значи, тоа е платформа која што Microsoft во соработка со јапанските електронски компании, NETS, Panasonic и више некој таму. Canon? Не, пардон, Canon беше, мислам, да, Canon беше. Ја прават платформава како одговор на Commodore 64 на тие, и на тие home компјутери. И... го добивам ја тој компјутер, нормално нема никаков екосистем у Македонија за тој компјутер, кога нема игрици, нема како. Тоа време екосистемот беше оствари некакви касети да ги преснимаш од некого. Бутлег скрос. Да. И немаше екосистем, ја онака тргнав сега да видам што, оствари имаше една игрица доаѓаше со компјутерот, нормално таа игрицата беше онаква некоја тривијална игра која ќе изигруваш за месец дена и више ја сонуваш и после више тоа се откажуваш од пипање на играта. Некако тргнав да видам, окей, што сега можам плюс да направам со ова компјутеров, као прво тоа, да, фор циклусот, да го сватиш како работи, фор едно, и онага, го памтиш, она, го пишуваш механички, тоа што си го запамтил некоја меморија, го пишуваш,
mehanički na, na kompjuteri, ne je uspio. Tamo ti vika, ok, syntax error, to je vreme, nemaš ni ubavi. Ni debajeri, ni tuli, nikad o sebe še peški. Da. A Vujko mi vika, kao, slušaj, kao, sa kompjuterov dajat knjige, sakaš da ti ga prevedam na makedonski, mi ga zima, mi ga zima knjigite na angliski, и ми ги остава, не знам по која ваква, компјутеров доја со сет на книги на англиски и на италијански. И ми ги остави и на италијански. Така. И ја однага не знам што да правам се, и која досадно ми научи италијански, така. Као, екшели, некои зборови ги научи италијански, ама она видо да беше дека сватив некако. Така, без никакво пасо или ништо, сватив дека тоа што е моноспейс форматиран код во некоја коцка, дека устари можам да го искуцам као код, а дека другото е некоја нарација, сакаш. Јас тоа што го правев, остари, ја читав на италијански, на италијански ја читав, на водници книгава на италијански, и ги куцав, го куцав кодот што се, што можеше да, што беше код, и го кога, реверс инжинир правев, аха, ова е кодот, ама сега што прави? И после го читаш италијанскиот, и така, од реверс инжинирингот почнав да учам италијански. Тоа беше моето прв, тој беше мојот прв компјутер, остари. И окей, интересно искуство, нормално, тоа време, тој компјутер има 64 килобайти рам и одредена меморија, ако направиш полк и ја смениш вредноста, може и нешто ќе се смени видливо. Так. Го поминав целото тоа, да го, онака, као, целиот спектар на што можеш да направиш со, со таа некоја платформа, нормално, никаков екосистем, значи дома си остане сам, немаш ни да покажеш нешто некој си направил, пошто ја на крајот денот се радував кога ќе направиш, не знам, као 2-3 пиксела се појава тамо нешто што вако, кога си сватил дека се направи, нека далеко од некоја опиплива работа, ама мислам нека тоаш бе, тоаш више беше јасен дека сум хукт. Така, знаеш, таа та обсесија, тоа се да го, да го направи за никаков ауткам. By the way, знам дека после тоа, не, тоа е веќе некој касни 80-ти, може би рани 90-ти, просветно дело, избаци едни многу мали книжулиња за компјутери, ама такви бе, имаше као некој основи на Basic некој. Со Basic софтвер, као пример, што имаше во нив готови програми, што можеш да си ги пишуваш после во... Так, так. Ја го искуцав програмов и тоа беше некоја као игрица у наводници, па ќе кажам, кај што ти играш со овој, како се вика, астерикс знаков, како се вика, ножење. Да, звездичката. Звездичката. Така. Со звездичката ти си во, во зилото, а кога патот околу тебе е, не знам, некои вертикални црти. Так. Ама играва беше премногу лесно, па што цртите идаја цело време со истритам лево-десно. Да, предиктабл, така. Да, и предиктабл, но можеш механички да играш и да не гледаш ваквото. И кога ја викам, кој ова не е интересна игра, ба? И кога мислам, нека потрошив два дена да направам да биде рандом. И прва, да биде рандом. И првата грешка што ја направив беше дека направив да биде она, секој момент лево или десно и ден да биде рандом. Ама тоа беше уште по-лоша игра. Пошто цело време право. Ужасен юзер експириенс. Цело време право, пошто... Едниот фор циклус ми е лево, вториот е десно и се враќа. Да, да, да. И после го направив поинтелигентно тоа малце да иде, значи има два рандома ми се чини или нешто како рандом насока и рандом должина. И кога па се враќа на и тоа, тоа ми беше нај го програм, мислам, збориме за self taught, значи никој ништо не ти објаснува, не тоа е. Да, по објективно немаше ни од каде нешто многу многу да се научи, да не грешам. Да, да. И, и како се вика, на крај тоа го пишував на тој компјутерот, и мислам дека тоа време не имав начин како да го снимам право, и на крај го направив тоа и го играв малце тоа, мојата игрица играв, кај, окей, задоволен бев, и на крај кај, па добро, тоа беше тоа, и го исключив на компјутери. Тоа, тоа, тоа време немаше, тие компјутери, за по-младите слушатели, тие компјутери нема хардис, значи нема некаков сторич у нив, него едноставно е дека е уключен работиш, го исключуваш и готова толку е, нема ништо не останало. Да, ќе снима струја, нема перманент сторидж и тоа е тоа, чисто за контекст. Да, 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 да. Освен ако него снимиш на касета и у тоа време немав таква можност. Да, скапа играчка бе, ако што се сеќам, пошто се сеќам на Комодоре, не се сеќам толку одамна, меѓутоа и на Комодоре беа скапа играчка, да, тоа време бар. Мојот другар имаше дури дискетна единица за Комодоре, што беше онаа кога тоа е буржуазија, дефинитивно.
Мислам, и буквално беа искапи, мислам, сега у некои као илјадници марки. Та. Марки тој период, да. Ова е дури пред распадот на Југославија, ако не се лажам. Супер интересна да. Приказна, доста оригинално во суштина. Повеќето предходни гости што ги имав, дискутира за многу по-нови искуства од ова. Најстарата работа што имавме слушнато беше однака туда тюн Windows 3.11 и такви работи. Ова уште постари сварно кул приказна, добро да се чуе. Како продолжи со образование? Дали она интересот за компјутерите натера да учиш и нешто поврзано со информатика, ствари како електро, ПМФ и така натаму? Па да, мислам дека тоа беше, значи, ја ова што го зборам сега со овој Canon некој таму компјутер MSX. Беше негде во основно дека бев. После тоа, да. Иако морам да признам дека тоа што ме натера да се запишам после тоа на Крчагин гимназија, беше скроз друга некоја некоја друга анекдота, кај што ја по некоја случајност сум многу добар у решавање на задачи по физика. Аха, и ме праќаја до доста на школа на надпрер, републички надпрер по физика, и тоа е ствари некоја 90-та година, или до 990-та година, или 90-та, да, 90-та. И таму се запознавам со некои дечки, меѓу кои Горан Коцов. Не знам дали го знаеш Горан Коцов. Не мислам, само на муавет го знам, се немам запознаја. Не, ама знаеш кој е човек. Да, дефинитивно. Работи во, како се вика, во... Ча, не знам како се вика фирмата веќе, меѓутоа последно што го правил на уживо аватар и... Значи, он работеше после тоа 3D и филмови, така на тоа, отиде да живе да работи во Америка, Калифорнија, па сега мислам дека во Сингапур. Така? Да не ме фаќајте за збор, меѓутоа е као, директор на нешто нови Industrial Light and Magic за... Аха, јако. Но не моја генерација, може да некојаш да му договориш ствари интервју, пошто е интересна приказната. Варле, почетоците негови се некшо многу слични на моите. Така, добар предлог ќе запишам, дефинитивно. Anyways, као, таму се запознавам со него на тој надпреварот по физика и сум ше некои дечки, као сите се, као, пак идеме ни у Крчаин. Јас сум као, окей, добро, сте ви као, Крчаин, јако. И аз некако така, веројатно и ни тргна некој муавет, нормално. Не бевме до толку нрдови на надпреварот по физика да збориш само за физика. Не, као, валјда сме зборили за некои наши интереси за компјутери и такви работи и као, некако... Така се решив да идам во Крчагин, меѓутоа морам да признам дека онака се разочарав многу брзо таму во Крчагин. Зашто? Затоа што и паре by the way, да, тоа е периодот кога нешто на распаѓање на Југославија. Затоа и не отидовме на надпревар по физика во Југославија, него таму. Македонија така, беше така, она максимум што можевме да го постигнеме. И се разочарав дека некако програмата, школската програма во Крчагин, која што беше тоа време природно-математичка гимназија со некој посебен осврт дека ќе има и тоа информатика и компјутери. Суштина, во прва година учевме нешто скроз без везе, нешто како типот на ставаш дискета во компјутерот, тоа време. Дискети се става во компјутерот. Мора на слика да се покаже на како изгледа. Да, ќе ги измонтираме едно за да видат дефинитивно. Како изгледа користење на компјутерот у 90-ти. И нешто онакво некоја основна користење, кој што ја више го имав некако надминато by the way, пошто веќе имав допир не мој личен PC, меѓутоа имав онака PC ги сум имал онака допир со разноразни PC, знаев како работа. И меѓутоа прва година имавме некако се смени програмата, снема часови по немавме предмет информатика устари. Значи имавме прва и на устари прва учевме некоја теорија, онака што е поддато, што е да подотека или некои такви работи. Така, теории. Тотално... 10 години подоцна истите работи ги учевме, збориме за Корчагин, зборам конкретно, да. Као word forward истите работи што ги кажуваш, не беше ништо смето. Така. И на крај, и пак таа нека промена на програми, предпоставам се да, школството кој зна какви проблеми се сочувало во тој период, меѓутоа, ние у ствари немавме информатика во Корчагин.
освен таа прва. И после тоа, четврта година, пак вратија информатика факултативно, кај што професорот ни ги пишуваше екстензиите на файловите на табла, на .exe, .txt. Им сам као, Иона, ти си као, what the fuck, се извинам. Не, слободно. Стари, тоа што ја го правев дека студирав, дека учев, пардон, дека учев у Грчанин, беше дека во прво одделен, во прво, како се като, прв клас, прв... Клас, веројатно, да. Ме седна со еден понављач. Сварно, во Корчаген. Да, и кога што ме седна со него, типот беше таав, некој интересен лик, морам да признам, и онак он ми каже, послушай, јака секој, како идам овде во Амерички културен центр, за жал тоа, не постојаме више и нема поинта. И ми каже, кога ја идам таму и кога читам Амерички списанија, и он се интересираше за некој рок, списанија, беше некој рокабили со некоја некоја фризура, како се вика тоа, кифла, не. Наста нека таа култура не е популярна веќе. Не, мислам дека прилично мртва посебно кај нас. Да. Значи таква некоја јужњачка култура е тоа, ствари. Да. И кога ми вика, кога можеш да идеш таму, вика кој има, вика отидов таму, вика некои списанија што во тоа време кога не беа, значи by the way, морам еден дирел да направам, кога тоа време не постоеше онаков интернет кога сеја што го замислувам. Мислам, културата од тоа време, ако немаш книга или списание, што исто така не беа ни ефтини. Да, скапи беа. Ти не можеш како да доеш до информација. Наставно, не постои вакво начин како да доеш до информација. Ја таму почнав редовно, сори, после школа. Тој Амерички културен центар работеше од... до 4 сати. Mm-hmm. Пример, ја после еден и пол не завршува на прва смена. Ја идам до Амерички културен центар, седам таму 2 сата, читам списание, не можеше да се взимат, мисли чини дом, не секам како беше. За жал ја остари кутија по 4 години учење да Крчани доживеав и да го затворат. Мислам не да го затворат, него го преселија во тогашната амбасада. Аха. Кај што беше влегувањето онакво те претресува, што влегуваш во амбасадата. Ордил цел. И влегуваш едно мало просторче и кога малце онака тотално изгуби концепт, али. И тоа беше онака моето учење на ствари, и тоа време беа популярни кој ќе победи, дали ќе победи Intel Pentium или Sun Ultra Spark или Power PC. Се сеќавам. Значи такви некои теми беа популярни, а паралелно со тоа кој оперативен систем е многу јак. И тоа време се појавуваше или беше у некоја развој, беше Ente, OS2 Warp и Sun и IBM и Apple, некои правеа некои концептуални оперативни системи, со што се вика Taligent и така. Мислам... Да, се сеќам. Многу имаше, имам читано само за ова, дека има многу по, знаеш, креативни, радикални идеи за денешни сваќања, зашто денеска се сведува на Unix DNA или NTDNA и тоа е тоа, ако немаме нешто многу надвор од тоа. Мислам, кој ќе ги видиш идеите што ги имале, се напредни за денес, значи денес го немаш тоа реализирано, го немаш имплементирано тоа што ги имали идеите, меѓутоа може би биле како многу онакви летање со памен. Да, out there. Идеи. На пример, еден од тие, ако не се лажам, тоа беше Taligent или нешто така, идејата е дека ќе биде тоа некоја Unix основа, Sun доаѓа тука се некоја Unix основа, меѓутоа дека она е комплетно објектно ориентиран. Mm-hmm. Десктоп експириенс, знаеш, као... Сега, нормално, тоа се претежно такви некои колаборации, индустријски... Не секоја што спевале, да не речем. И така, мислам, тоа е само на некој пресек на темите што беа интересни у тие години. Тоа се некои рани 90-ти, до 95. Мислам дека негде веќе кога се запишав на факултет, ги убедив моите да ми купат PC компјутер мој личен. Каде се запишав, па? На електро. На електро.
на ЕТФ, пошто тоаш беш, ЕТФ, ЕТФ и ПМФ. Немаше ми се чини дека и дедикейтед смерови КТИА може би беше тоа? Имаше КТИА, да. Сега, мислам дека сега се малце по-различни, меѓутоа се още... У ствари тоа што беше тоаш КТИА, мислам дека се отцепи... Мислам, да, на ИХИНА КСИА, па во ФИНКИ отида да направи еден куп. КТИА, иначе кратенката КТИА е компютърска техника, информатика и автоматика. Так, да. Исто таму, значи да, во тоа време го добив првиот PC, тоа што е ова ми е следната фасинација, ствари, ми се чини во животот, кога на вежби на ЕТФ, на вежби по предметот предпоставувам било тоа програмски јазици, mm-hmm. кој што се учеше нека основна на Паскал можда или на C, ама не е ни битно, ама на вежбите се дуваат на терминална работа. Значи, тоа што електрофакултетот немаше доволно писија за да може ти да седне целата, како се вика, сите луѓе од вежби да седнат на писи и не седнуваа на терминали. Шо е терминал? Сега морам да објаснам. Терминал е мониторита статура, кој што се поврзани на централен компјутер, кој што е појак од тогашните писија, меѓутоа 100 луѓе истовремено работат на тој централен компјутер и секој си има своја посебна сесија. Тоа во оно сваќањето за како работи писито, дека ти кога седиш пред него, тој е твојот компјутер, ама кога не може никој друг нешто да работи. И тоа ми беше фасинатно, викам, као, вие сите 100 луѓе тука што седат на вежби ве сега. Ширдо колина, као, сите користат истите. Сите користат, ама нема си сметаш, пошто за секој терминал се логираш со посебен юзер и паспорт. Така да. На Sun Microsystems, ако не се лажам. Искрено така... кажа, не ни знам. Так. Тоа време не ни знаев да го препознам тоа, стари, на шо е, свеш, као. И, или, али да, или било Sun, или... Actually, мислам дека беше дец некој. Mm-hmm. После ги, во моје време уште немаше санови, така да најверојатно било дец. Така, јас начекав Sun Microsystem, имавме сличен тир тип на машини, затоа и прашувам конкретно дали да, истите да. Може би. Мислам дека тој првиот сетап беше таков дец. И стварно беше, мислам, тоа е рудиментирано. Значи, но ако е, значи, тип, нема гуи некакво или нешто слично. Значи, ти пишеш текст и он ти враќа текст, онака, компјутеров. И мислам, тоа е смешно, смешно е од денешен аспект. Да. Така, као, имаш, да речеме, фигуративно речен на еден Facebook сервер, ти му пишеш некој текст, му пракеш у као реквест, и он ти враќа текст пак. Меѓутоа, во тоа време за мене беше фасинантно, дека еден компјутер, еден физички компјутер, може да ствари поише луѓе да работат на него. Ја бех, вау, кој е стварно многу јако. И он така, паралелно кога ги читав овие списанијава, че ги спомнав преска, као негде таму се споминјаше у некоја фуснота Linux. Mm-hmm. Вамо таму, свеќеш, као Linux беше, не знам дали да почнам со таа тема, интересно беше затоа што, кога збориме за она, индустријските гиганти, као IBM и Sun, сега ќе прават некаков талиджен објект, mm-hmm. ориентиран, десток оперативен систем, па не знам, Microsoft ќе прават NT, кој ќе биде Windows само со микрокернел, па не знам, овие трети веќе прават нешто трето, сваќаш, не знам, Silicon Graphics во тоа време, беше многу јака ствар, кој со OpenGL десктоп, кој што све е онаква нешто рендерирано 3D, што ти ја знам. Откачена естетика беше. И онаја тоа, сваќаш, паралелно со тоа имаше некаков некаја фуснота у тие, некој као, е, па знаеш, Linux е некако Unix оперативен систем, можеш на PC да го инсталираш. Па што сите овие работи се као постојат туторија, некој пишуе документација и членци за нив, ама тоа не можеш дури, ти прво, не можеш да доеш до тој софтвер, второ, немаш кај да го ставиш, тој работи на некоја таму workstation машина, што е као 15.000 долари произведено од IBM или од Sun. Да, модус операнди, Bell Labs и како го имаат уствари рента на Unix понатаму на образовни институции и такви чуда. Да. Дури ова... многу завега все историјава, што мене ми е, не, фасинантно, затоа што денес е, не е така, денес ми устари многу по, како се вика тоа, по... монокултура сме денес, однака имаш кој
три PC-а имаш, кога, не знам, Linux, Mac и Windows. Да. И имаш два телефона, Android и iOS. Тонък. Тоа се петте платформи, некои плюс да. Минус. И плюс Fringe ден купи, ама никой не ги взима сериозно. Не са ни ама, да, а тоа ще бяло някой. Интересно, пак ќе се навъртам сега малце. Ай, нека история от 80-ти, да речем, ама ще она претекува от 90-ти и кога умира негде от 2000-ти. Секоја голема фирма за што произведува компјутери, без разлика какви се, они го произведуваат хардверот, они го произведуваат софтверот. И тоа е еден сайло, значи тоа е еден свој посебен екосистем. Так, слично како што Apple оперира денеска фактически. Практично од сите тие фирми Apple само е останато така да оперира, точно. Значи Apple некако се доволно популарни да може тој сайло модел на бизнес да го задржат. И интересно е тоа стари са дека ова Linux некако како онака се појавува само како, не, у Linux напишано 90-ти, тоа не е ништо сега што е како. Играч. Да ти кажам. Текст и текст само, како немаше онако. И како, ама некако мене ме заинтересира, сватив дека под плаштот на фенси десктоп гуито на Windows, дека тоа некако е... Устари, да, имаш уште една анекдота, кашо јас сватив дека е тоа. Mm-hmm. Меѓу време, ја некако тргнав да програмирам, као ме интересираше програмирање прво, и као некако ме пратија, устари, у некој курс по Visual Basic, и ја некако паралелно со тоа, некако сватив дека постои она Borland Delphi. Аха. Валјда, пошто Turbo Pascal беше популарен и на Borland Delphi. Да, го шитка како Visual Pascal многу често. Така. И као некако ја тоа Delphi, бла-бла, ме заинтересира и тргнав да пишувам екстензии за Windows, Shell-от, Delphi, у некои такви ствари. Wow. И кога тоа го пишувам, ја и крешуја цел Windows, знаеш, кога најаја. Сега... Бритал молце, да. И некога сватив дека ова Windows, што е GUI, десктоп, фенси, све изгледа, ама кава дека е малце плитко по робустна санага, не знам, некога тоа малце ме разочара и кога некога тргнав у Linux, работите беа многу по-стабилни. Прва Linux дистрибуција, значи кога го добив писито, после година дена, откај татко ми на работа, земав еден стар хард диск што не го користел, 100 мегабайти. И паралелно со главниот диск на што беше валјда 500 или 1 гига во тоа време. Отидов кај локалниот пират да ми сними Linux. И ми снима он Linux, ја го инсталирам, тоа беше како епопеја исто, како мислам тоа исто другачка приказна авантура. Сега што не, by the way, уште збориме за времето кога немаш интернет, онака. Мислам како Да дојдеш само до Linux е проблематично. Да. Значи физички идеш до Linux, онака спроти ветрот, метар снег на угоре у двете насоки. И али успеав некако да го инсталирам. By the way, значи тоа го добив на пиратско CD, меѓутоа на пиратското CD ти добиваш имиджи од дискети. Да, то леле. И требаше да ги преснимам имиджите од дискети на вистински физички дискети и една по една ги ставаш тие дискети, не мора да ставиш слика од дискети инаку. Една по една ги ставаш за да ги инсталираш. Среќа беа 10 само, и кога ќе најдеш 10 дискети и ќе успееш да го инсталираш. И на крај имав ја таков Linux. Actually, тој Linux веќе имаше, значи збориме за Slackware Linux. А значи дистрибуции веќе се дистрибуција, да, дистрибуција. Так. Тоа е веќе негде 95 или 6-та нега там. Slackware Linux 3, мислам, нека беше, доаѓаше некои десети на дискети или така нешто, и тој веќе имаше, мислам, кога можеше да инсталираш цела графичка околина, меѓутоа графичката околина беше интересна, дури би сакал некој да се вратам на некој таков изглед на десктоп. Каков шел користеше, не се ни сеќам што имало тој период. Значи тој период, тоа што ја го користев, беше Window Maker. Window Maker Аха. Беше емулација на Next GUI-то.
Аха. Шо, Next е на Стив Джобс фирмата, која го бркаат од Apple, он го прави Next. Така, така, па после ја купуваат назад. И после назад го купуваат Apple Next и однака овој macOS новиот е некој настав, како се вика, наследник на тој Next. Ја користе Window Maker, кој што беше некоја таква емулација на тој Next система. Значи, ако го земеш сега macOS, доле е тој докот со иконите, овој беше од левата страна беа иконите, меѓутоа истиот концепт беше. Да. Ако имаш икона и ако има точка, не знам, старта на апликацијата. Едни темно-сиви прозори, ако добро се сеќавам. Така, така, да. Така, да, да, со линии беа некакви. Така, со прилично рудиментиран интерфейс. Да, да, да. Ама, например, интересен беше. Можеш, имаше сеттингс некои, па да ги смениш некои ствари, ке се покажу овакото. Беше протомодерен. Така. Протомодерен десктоп. Не ни приближен, например, до тогашниот Windows, да речеме, 95. Не приближен само таа причина, што со Windows не е само Windows, него добиваш файл менеджер, добиваш апликации и така. Овде тоа го немаш, ова беше само десктоп околина која што нема такви алатки, другите алатки требаше пак посебно некој друг софтвер да инсталираш нормално. И не сите беа на или да компилираш во некој случај. Услайри да компилираш и ќе дојдем и до тоа. Само треба да ми кажеш колку време потрошиме. Имаме време. Да, ќе морам да убрзам тука, она е некако тоа го користав, меѓутоа поише ме интересираше она тоа графичкиот интерфейс, не ми беше толку интересен, рудиментиран беше сам по себе. Не постоеше и некој начин нешто ти да направиш сам по себе графичко како програм или нешто. До душе може да постоеше. Во тоа време почнувам да али ме интересираше и почнувам некако уште еднаш да повторам, времето на немаше доволно пристапен интернет. Почињам, сваќам дека кога ќе инсталираш ова цела во оперативниот систем, вако дека у еден од фолдерите што доаѓаат со оперативниот систем, идеш у user .docs или user share .docs, не знам како беше. Има документација. Аха. А, корисно. Ја онака тргаш кој што те интересира и вако и сваќаш дека све ти е интересно и кога тргам низ документација да читам, значи тоа имаш ти кога user share .docs и сега секој програм што се инсталирал си има свој подфолдер и кога таму си има документација за него. И кога ти тргаш од А до З, свејаш кога нема. Секој систем utility што го имаш фактички. Да, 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 да. Да. И кога таму наретав на многу, кога, меѓу друг, сам тоа него дека го открив сам, меѓу тоа беше познато дека доаѓа самиот Linux, дека доаѓа со некој таков how to project, се вика. И how to project, сега, она, кога гледам назад, било некоја комјунити која што сакало да напише упатства за користење на Linux. И ги имаат убаво форматирано. Значи, тоа беше цел прек. Они се работувале на интернет да ги направат у цел, знаеш, да не се, да, ако има пресек на некои теми, да бидат линкани ти. И по тие хаото се нага, ќе прочита за све, за секаква тема, как, шо е шелот, што е, шо можеш со него да направиш, не знам, шо, како да направиш поише луѓе исто време да работат на компјутер, како да направиш, како да го подесиш ова графички. И мулти-юзер модна работа. Да, да. Така? И мислам, стоја и ден денес работи на Linux, у суштина, ако направиш Ctrl-Alt, F1, добиваш еден терминал, ако направиш Ctrl-Alt F2, можеш да се логираш како друг юзер комплетно. TTY менува комплетно, да. И кога можеш да се логираш како друг и друг шел да кренеш и така натаму. Да, да, да. И така ја ни стија и хаото, а не читање, однака многу научив работи, меѓу другото, окей, тука е она нота, идеолошката нота. Кога што е GPL лиценцата под која што Linux и другиот софтвер е објавен, што е, и однака таму има цела приказна што ја читаш. И други некои технички онакви теми, нормално што те интересирало. Едно од попопуларните how to аш у тоа време се почна да се появуваат беа како да го подесиш модемот да ти работи. Леле, сигурно било интересно. Едно прашање чисто зашто веќе го начна со GPL. Идеолошки си сталманист или поблиску си до Торвалдс како размислува? Аха, ба би рекол дека сум идеолошки поише сталманист. И сега е малце добро, и чекор од друга насока, меѓутоа не е проблем.
Значи, иако ги почитуваме двајцата многу, оригиналната мотивација, која што секој од нив двајца дошол до некоја онаква... дошол до некоја фигура, да кажеме, дека едниот, дека ти си, дека некој човек е сталманист или торвалдист. Така, така. Па не, некако, така луѓето поделени ми се, како луѓето што се по-торвалдс ги прецепирам лично како по-големи прагматичари, сталманистите како по-идеолошки настроени, знаеш. Mm. И често пати со сталманисти по-лесно ми е да се искарам, однака некако по-радикални са во ставовите. Зато и да прашам, однака чисто ме интересира, пошто не сум те прашал до сега никога. Значи, да, иако да, по-добро кажено е дека... Значи, тие според мене, тие не споеви сега, да речем, две сваќања на работите. Дефинитивно... дефинитивно има многу што да се научи и од тоа како... Талман размислувал и што правил и што постигнал, и исто така има што да се научи како Линус размислувал што правил и како го правил тоа. Ке кажам први неве за Линус, например, што е фасинантно. Че, Линукс како кернел постои од 91-ва и започнува со многу онаква интересна... како си като анекдота, каше Линус Торвалдс вика I'm making new operating system just for fun. Да. It's just a hobby. It's never going to be serious like GNU. И он кажува дека тоа ќе прави само за забава, се занимава нешто. И тоа интересно е како дури замисли си го тега, ти сега тоа го пишуваш на Facebook, не знам, може би или на TikTok, не знам што е се, модерната социјална мрежа, меѓутоа замисли ти го пишуваш тоа у некоја јавност, и во еден момент луѓе доаѓаат и викаат, па јас сакам ти помогнам тоа што го правиш. И тоа е едниот чекор, као, дека у тоа време, као, да дојде човек да рече, као, ја ќе оправам ови, да дојат луѓе да речат, па јас сакам ти помогам. Тоа е онака, као, фасинантна сцена. Така. И втората ствар е како кога човекот прави некој продукт свој, така он тргнал да кодира нешто, па он е значи тоа време нешто на 20 години некој така. Да, на факултет во Хелсинки, ако не се лажам, во така, да. Период. И сите знаеме какви шуги сме биле на 20 години. Да. Пишеш код и му го покажеш на некој и он ти вика како ова вака другачи и кога се карате, кога да се колете. Тоа, мене ми е, она, сега ми е фасинантно, дека Линус бил таков човек што рекол као, окей, помагајте ми. Он рекол, ова ќе биде оперативен систем само за 386-ки. На Intel 386 процесорот у тоа време што бил актуелен. И кога првиот човек што тргнал да му помага, рекол, па ја ќе направам ова за... сега не ми фак и за зборот, ама за Spark, например. Да. И овие као рекол, па окей. И тој не е само прагматичен ставот на Линус. Значи, не е дека он тргнал прагматично, дека нешто ќе кјари од тоа. Тоа што во личността на Линус е фасинантно, дека он успеал да биде приемчив за луѓе што ќе доат у неговиот код ке чепкаат. Да. Со тој ден... Кој работи у денешна IT индустрија знае дека е тоа проблема, егоата на сите нас. Суетни сме за сите пари, дефинитивно. За сите и кога, некеш да ти го сменат, да сменат варијабла, некој ти си пишал лет X еднакво, ако и ти дојде твоја конст треба да биде, ото се мрази, не се гледат. Мислам, дека тој феномен тогаш се десил, мене ми е фасинантно, како си като антрополошки гледано. Да, интересно е затоа што Линус е прилично вака делува како абразивен карактер кога го читаш по милинг листи. Меѓутоа не е толку. Так. Не знам дали си колку си читал. Ја имам, actually, едно време бев предплатен на LKML, Linux Kernel Mailing List. И кога ги читав дискусиите што се движи, он е многу down to earth, у ствари. Точно е дека некојаш има, у наводници пак ја кажам, испади, кога се гледа дека доаѓа некој човек што ништо не прочитал онага, што треба да се прави или како да прави, кога ги прави грешките што сите ги направиле 100 000 пати. Окей, има
И би рекол теоријата има некако мислам има секакви пристапи. By the way, Линус беше прилично она како се извикан за тој негов за тоа негово однесување. Може да го правдаме или да не го правдаме, тоа што дефинитивно ќе го кажам, тоа он беше извикан јавно и кога беше се појавуваше у како се вика у медиуми се на водници пак као, нали? Зашо ти го знаеш, ама не само ти, него и кога секој втор знае дека да, дека Линус му се дерел пак у наводници на некој тип. Као мене ми даеше другар, што е 20 години помал од мене, као ми вика као... Он знае само дека Линус рекол fuck, shut up, Маур. Така, само тоа знае целата приказ. Да, без контекст, да, тоа е малце... Така. Без целата слика. Фактот на... Она, facts of the matter is дека после 30 години Linux kernelот е најкомплексниот софтверски проект, да, што може да го видиме. Да, точно. Значи, цената, мислам, нека пред десетина ако не, или пред 15 години, нешто ги покушава да дадат цена. Нека, и у тоа време беше уште милиарди. Така, сега милиарди, сигурно повеќе. Милиарди. Тоа сега више не мерливо. Сега ова им го раскажував на некои студенти пред месец дена, нека, викам, ако сега го тргнеме целиот Linux од планетата Земја, нага ниша нема да работи. Значи, збориме не само што мобилни телефони нема да ни работат, пошто се на Android, тоест да. Linux позади тоа. Кога, не знам, кога семафори не нема да работат. Интернет ќе прекине да работи. Интернет нема да работи. Така. Значи, да се навредам на темата што имавме, значи, мислам дека е фасинантно дека ти така ќе опочнеш некој проект кога this is just a hobby. Мм. Ке се приклучат рандом луѓе со различни интереси и ти ке ги прифатиш и ке направиш некоја комјунити врз база на тоа. И сега тоа комјунити органски расте долги години. Значи тоа комјунити органски расте многу долго време. Да речеме сега тоа сега за модерниот homo developers Linux е дело на некоја онаков Linux Foundation, може би така, може би таа некоја перцепција дека е дело на, не знам, на конгломерати, на разноразни корпорации. Меѓутоа се до 2000-та година онака беше тотално the underdog комплетен онаков као. И целиот развој беше базиран на некоја комјунити. Првата фирма која што actually тргнува да инвестира во Linux е Red Hat. Така, да. Кој што они негде таму сега не секам, 94-та мислам дека, која решава дека аха, ова има као, од една страна на една маса имаме Sun со нивните workstation Spark машини и на друга страна имаме PC и со Linux остаеш малне више истата работа ја вршат и они рекле па овде има простор за бизнис и они тоа двајца типци го починјат бизнисот. 2000 која беше таму, Red Hat го продаваат на IBM за 6, не, на милиарди нека. Не би. Да, се сеќам и на тоа. Тоа беше интересен дил, интересна случка вака историски гледамо. И мислам дека може би пресврт некој беше во индустријата. Кога IBM, мислам дека беше исто некој почеток на 2000-та, која рече дека IBM loves Linux, да, рекламата, и рекоа, окей, ние ќе инвестираме X пари во развој на Linux во разноразни технологии. Сега, тоа никој не заглял колку што правиле, нормално да. Они тие илјадници вработени имаат тимови на луѓе што работеа на Linux kernelот или на другиот делот на екосистема цел Linux. Не е само kernelот, мора да имаш апликации, алатки и слично. Тоа беше ми се чини онај моментот пресвртен, кога што IBM беше до тоа време сваќан како најзатуцаната, најконзервативна да, компанија во IT индустријата, која што они си имаат комплетно своје онакво сайло со нивните мейнфреймс, со нивните, они имаат
Знаеш дека ден денес ги имаат они. Значи, да, имаат... имаат неколку in-house Unix-и, ако не се лажам, так, што так, ги так, користат так. За различни намени, онака што ден денес ги продаваат. И ден денес ги продаваат и се користат. Значи, они имаат, паралелно имаат AX, паралелно имаат тој ZOS, што е за mainframes. И два им се живи уште, а као хардверска платформа имаат неколку такви паралелни шаги. Да. Што уште ги одржуваат, мислам, и ги развиваат. Тоа е сулудо, мислам. Али они да, они во тој момент викаат кога не, ние викаме окей. У тоа време PC као хардверска индустрија онака е 90%, 90x% од од хардвер што се продава, они викаат кога окей, кога ние ќе инвестираме во Linux, пошто гледаме дека пошто сваќаме дека кога окей, ако ние не сме дел од таа приказна, ќе не е истиснат, знаеш, ние ќе бидеме само ќе се занимаваме времето, фактично, со 1% од индустријата, место да се занимаваме со 5%. Так. Визионерски одив, многу неон бренд, ама да. Но, точно, да, и тоа е интересен, онака, као, она, антрополошки гледан или филозофски, као, дека као им текнало, знаеш, тоа е тотално, онака, 180 степени пресврт за типот на фирма најбија, меѓутоа, мислам дека они у тој момент сваќаат дека нема да можат никој да се надпреваруваат со нивното сајло против Microsoft. Microsoft више во 2000-ти се она доминантниот, ако до 95-та, 6-та, 8-та уште не се знаеше беа популарни овие NT 4-ка се појавува во 96-та. 2000-арката се појавува во 2000-та или 99-та како беше. Тоа беше можеби еден од првиот по сериозен оперативен систем на Microsoft. IBM, мислам, нека во тој момент сватија дека Microsoft као само софтверски продукт ќе ги потепа, затоа што имам премногу производители на ефтин хардвер. Да. И тука PC индустријата, у ствари, е доминантно. Веќе се покажува дека е доминантно од 2000-те. Дори и Sun, кој што до тоа беше исклучиво Spark, свој хардвер. И они таква, Silicon Graphics пропагиат, се продаваат или што ти ја знам. Fast forward, не се секам се колку години и Apple се пребацува на x86, не се секам која година беше само тоа. Не се секам, преди тоа беа на некој си риск арам, сами на арам, на риск некако беа. Они беа на PowerPC. На PowerPC. Тоа беше риск архитектура, тоест, ако не се лажа. Они беа на оригиналните Macintosh-и се на Motorola, така? Која го купуваат Jobs назад, се пребацуваат на PowerPC, риск архитектура и после тоа се откажуваат. Сега не ми текне стана која го не беше. И сега се пак назад на истина. Да, пак. Наарамо. Наарамо. Интересно, да. Кај застанавме? Ствари застанавме до тоа дека феноменот да некој човек сам почне проект, онакав софтверски проект, тоа да израсне во глобален феномен, кај што сега е дел од 90% од инфраструктурата на све. Да, на секаде го има буквално. Секаја технологија, која, например, окей, се, со телефон ме снимаш, меѓутоа да ме снимаш со камера, и у камерата има Linux. Па и овие имаат Linux технички. Така. Да, тоа го знаат сите, да речеме на некој. Да. Дури по-глупи девайси, знаеш, као... А не и поглуп, еве, например, сите имаат дома најверојатно на Wi-Fi рутер, че некој е мало, да. И тоа е Linux. Да. Не го гледаш ти Linux, меѓутоа тоа е Linux. Мислам, тоа е еднаков интересен феномен и според мене прагматичност, да се вратам на твоето оригинално прашање, прагматичност на Linux некаде не е само за тоа да бидеш технолошки прагматичен од типот на ја разбирам што е технологија, ја разбирам што е код, ја разбирам што е девелопмент. Него екшели е прагматичност на негова за да свати дека различни луѓе доаѓаат со различни интереси во проектот Linux Kernel. Така. И дека он ќе ги прифати тие луѓе. Па ќе кажам, ти кога можам ти дам милион примери за денеска дека тоа нема ти го направат ново луѓе. Да. И тоа не е случајно. Од друга страна, не може да се занемари дека Linux оригинално кога е објавен од Linus Torvalds, он го објавува под GPL лиценца. Инспириран од тогашниот
GNU-C компайлер, кој што е мобил единствен на располагање да го користи ствари. Мотивацијата на Linux, зашто да го направи Linux, било затоа што он исто као мене на факултет видел Unix. Ага. И меѓутоа, пошто не можел дома да го користи тој Unix, решил да си го напише сам за себе. А, так, DIY. Да, као вика, као ја го видов ова, ми се свигаше, ама не можев дома да го користам и решив као, пак ќе тргнам да го пишувам. И интересно, неговата инспирација е ствари таа, и кога он вика, као и у тој момент, алатките кои што му биле на располагање за тоа го прави, му биле GNU-C компайлер, не му биле Microsoft C компайлер. И он, у ствари, под и едиторот кој што го користил бил Emacs, GNU Emacs, исто на Ричард Саун, дело. Не знаеш дека во Emacs се пиша на... И двете се као на креации на Ричард Салман, двете под GPL лиценца у 90-ти. И као он као сваќа дека го сваќа предходното комјунити, значи сега не е дека Ричард Салман сам ги правил тие апликации, тие ги компайлерот, но ги тоа. На некој начин сваќа дека тоа е некоја легална рамка која што овозможува функционирање на некаква комјунити. Така. И од таа страна тој дел на како се вика, тој придонес на Ричард Сталман и таа нека копилефт идеологија на таа GPL лиценца не може да се занимари усвари овој целиот процес на зашо денеска Linux е феномен од некој цивилизациски размер. Да. Така да заради тоа сум да речеме да некаде сталманист. Така, така, така. Затоа што тој е кој што е проблем се уште како цивилизација го немаме доволно соджвакано, би рекол. И може би е поинтересната тема со која што треба да се занимаваме и понатам. Значи, на некој начин таа идеја за open source, еве да речеме, за код кој што секој може да го користи, секој може да го адаптира за свои потреби, секој може да го шерува и така натаму. Таа идеја некако успеа, меѓутоа тоа што не успеа е тоа што не успеа е да го направиме да ја задржиме оригиналната идеја. Значи, као ти... Мислам, тоа е малце, како си като, меќе са две острици. Аха. Знаеш, као луѓето нативно, она оригинално предпоставува дека... Ако не им кажеш, ке предпоставува дека може да си го шеруваат source кодот или кодот или програмата или така натаму. Тоа никогаш... Ако им го даеш као тоа на не знам, на две деца што не знаат ништо за обштеството, они тоа ќе го така како нема да биде пречка да шеруваат на пример апликации или да, нема легислатива и регулација што ги спречува да го прават исто така. Не има, само што мислам збориме за било што на пример гледаат на пример ти си 3 годишно дете и кога гледаш некој цртан и кога викаш многу ти е јак цртан, го викаш другиот другар ти од вакво и кога сакаш да го споделиш со него цртан, така. Да, very human thing. Така, кога тоа е actually да. Многу human thing. Мислам дека таа идеологија малце е занемарена во цела оваа open source, во целиот успех на Linux и на целиот овој GitHub open source свет, како код. Едно чудо код што можеш ти денеска да го искористиш, кај што инженерите поише се фокусираат на тоа. Јас сакам да си го решам мојот проблем, и сега ќе направам NPM install, реши ми го проблемот. Е, for better or worse, функционира најчесто. Функционира. Меѓутоа, малце се занемарува тоа дека, окей, да, у даден момент тоа функционира и што се случува после година дена кога човек ти го направил solvemyproblem.js кога нема да може тоа да го прави така. И ако не сте развили некоја здраво комјунити, што е сега здраво комјунити, друго прашање ми тоа, ако не сте развили некоја здраво комјунити, твојот проблем утре нема веќе да биде решен така лесно.
Пошто не знам, така сакаш things change in your life. И кога човекот што ти го решавал претходно проблемот, сега више не нема зашо да ти го решава така. Да. И што е здрава комјунити? Мислам дека е многу интересна тоа вградена таа некоја идеологија на здраво комјунити од Ричард Сталман во самата GPL лиценца. Mm-hmm. Здравото комјунити е дека ако јас направам некаков код и сега според она светски воспоставената правна рамка, со тој код никој ништо не може да прави никад. Да, по ако одиме по класично intellectual property како функционира. Да. Тоа е она у секоја земја на светот важи тој копирајт закон. Да. Работата е како ја викам, окей, не ми се свиѓа ова. Сакам да му дам на даре да го користам. Mm-hmm. Сега тука има многу онакви, би рекол, суптилни финеси на тоа како ја тоа ќе ти давам тебе да го користиш. Кога ти можам да речам кога даре ебе ти лиценца тоа да го користиш. Ама ти даре сега, викаш, ама јас сакам на Андреј да му го давам ова да го користиш истиот код. И онага доаѓа му нека легална проблематика. Сега што ти треба мене да ме прашаш. Слушай, дали можам на Андреј да му го дам, па ја да ти кажам, па можеш. Ама знаеш, ја овде го сменив овој параметаров, па дали можам и таа промена него да му ја дадам. Фундаментално што значи давање. Да. Знаеш, и за тебе некако е природно ти да речеш, кој слушай, ја го земав овој, еве да речеме дека е to-do листа апликација, ја што сум ја направил, ти викаш, кај супер ти е to-do листа, Дамјан, меѓутоа, ја мислам дека тука треба да биде копчево на другава страна и Андреј се согласи со мене и треба него да му ја дам се апликација. Знаеш, кој е за тривијален. Да. Тривијален пример, меѓутоа, копирајте цело време импедимент на тоа. Ја ако нешто се замразиме, кај речам, а не, ќе те тужам, пошто ти мод, код му го даје на Андреј, бај да ви му го даје и промен. Замисли тоа во софтвер генерално и глобално да функционираше така. Тоа така функционираше цело време. Мислам, тоа, ти, сега, у софтверската индустрија што не е open source, тоа така функционираше долго време и тоа беше као, тоа беше пекол, мислам, тоа беше од тип на луѓе прават болји инсталер за Windows и Microsoft им вика кога не, кога не може да го прави, тоа ги тужат, сега. Они не прават ништо, да речеме, не прават нешто, што нема да им донесе пари на Microsoft. Не ти ја инвалидираат потребата да го лиценцираш Windows. Така. И они наставно викаат, окей, ќе ти направиме CD, кој што ќе ти убрза тебе даре процесот на... По-ефикасна инсталација ти дава едно. Ти имаш 10 компјутери сега, имаш 100 компјутери да инсталираш и кажа да можеш тоа да го направиш по-ефикасно. Не. Microsoft тоа не ти го дозволуваат. Дури ден денес. Има една анекдота и сега не ми текне точно која година беше, ама тоа време ние се занимавахме многу со локализација на слободен софтвер на Linux и компанија. Ага. Да, беше се преведено на македонски, што ја знам. Каде е гном, бла, правиме преведувачки и маратони. Меѓутоа, у тоа време, беше некои типци се појавија, има успеа да го преведат Internet Explorer 5-ка или 6-ка, некоја таква апликација. Тоа... By the way, механизмот на правење на тоа го взимаш делелот, okay. Ги вадиш, го ставаш у мање више, апликација не ми текне се, меѓу тоа, сите стрингови практично се еден дел на тој файл, ага. Го препишуваш тој дел на файлот со македонски стрингови, okay. Го ставаш делот назад у Windows-от на истата локација, значи го пребришуваш файлот, добиваш преведен Internet Explorer. Actually, тоа време, пошто веќе постоеше некакви представници на Microsoft, вакво, тоа стоеше на некој таму сайт, на геосайт, или не знам, прото интернет некој. И кога, actually, им го забрани, не знам, рок од 2-3 месеца, да се нема тоа. Да. Ја не знам кои се тие луѓе се, али едноставно добиваш тужба и тоа и денес... By the way, тоа со тужбите и денес функционира. Значи, кога ти она, некаков код ставаш негде или нешто, тоа е више автоматизиран процес, што е најтажно. Како, например, не де боже да ставиш еден стринг на GitHub, што е нелегален на водници. Така. Доаѓа Digital Millennium Copyright Act
Вакво и GitHub ти го трга no questions asked. Така, така много слично како кролириве работат на YouTube за или intellectual property, заштитен контент и така натаму. Так, има исто една интересна анекдота, што ја разкажем за, за тоа. А, колко е, колко е рестриктивен, оствари, тој копирайт режим. Uh-huh. Имаат некоја, некој студенти на студенти во средна школа или во коледж. Mm-hmm. Прават документарец за тоа како храната што се служи во кантините на школите и уствари нездрава храна, дека содржи премногу шекери. Кога прават они документарец, сега mm-hmm. кога ти да ги прашуваат интервју и така натаму. Така. Што се случи во еден момент? И ова се онаков, значи ова е тотално некомерцијално, е школски проект. Така, не е... Да, не го пред никој за да заработи од тоа. Сам кога кој документарец заработил било кога, ама ова е дабетер некој истона, го прават непрофесионалци. И у еден кадар, како што ја вртат они камерата, факеат дел од Симпсонс. Окей. Okay. И сакаат овие документарец да го стават на YouTube. И го ставаат, оствари. Аха. Али сваќаат дека го фатили у кадар од Симпсонс, кога нешто 2 секунди, кога они интервјуираат некој позадина иде, знаеш, на, на школа во ствари и има телевизор некој што така, така. И им пишуваат новие Мет Гронинг и како се викаше се другиот не ми текне од Симпсонс авториве. Так. И викаат како слушате, ова не се деси, ка се надеваме дека нема да биде проблем, ние документарецот на YouTube ќе го ставиме и викаат, им викаат овие, оке. Аха. Меѓутоа, продуцентската куќа што го плака, вако, Fox TV, и вика, не може, кога ќе оттргнете се од YouTube, документарец се тргнат од YouTube, само, значи, документарец од саат време, кој се занимава со проблематиката, нездравата храна, што се, што се дава на млади луѓе. Што ни тематски нема врска со Симпсонс. Документарецот мора да биде тргнат абсурдно по налог на Fox TV, пошто они се менаджери на, на авторските права. Така на IP. Страшно. Тој режим, тој режим на авторски права е гнасен, ако го ако го гледаш по овакво по сурово. Мислам дека open source кога се деси кога главен или подобро речено copyleft и free software, кога се деси кога некој главен антагонизам на, на тој режим, требаше долго време да помини, сега малце сите компании играат малце по-нежно. По-паметни се, да, по-дипломатски настапува. По-дипломатски, не идат фул конфронтација, се кјутат по-малце, не идат однаква скрос, меѓутоа пак ќе го видиш. Се случува, да. Меѓутоа самата суштина на тој вако, или иначе, by the way, да идеме малце де јуре, авторот има автоматско авторско право на некое дело, 70 години после неговата смрт. Да. И тоа важи, тоа е тоа правило измислено за време на книги кои биле популярни. И тоа е истиот принцип, значи истиот закон или истиот режим на копирајт важи и за софтвер. Кога за софтверот после 70 години после смртта на авторот нема никаква смисла, мислам, нема да можеш ни да го рануваш, не, нема да посеј... Нема смисла истите правила едноставно. Нема да има инфраструктура кај што ти ке можеш кодот од да, денес да го... Загаш после 100 години, после 200 години таму. Замисли Cobol софтвер правен за некакви си као... Што и да е као машини, што не ни постојат да го рануваш за 70 години после правењето. Тоа не е возможно. И да се навртам сега малце на ова идолошкоја приказна, има у светот се деси уште една паралелна, да речам, нишка. Че тоа што ние го знаеме како development дел, луѓе што работат у IT, го знаеме дека е као, окей, у еден момент ти можеш да направиш однако pip install или npm install и добиваш software for free. Да, и libraries for free. Меѓутоа, една паралелна што се појави беа луѓе што сватија која е таа целата идеја на копилефт и дека копирајт режимот е уствари негативен, цивилизацијски негативен ефект за развојот на, на, на знаењето. Сакаш кога, не можеш ти да научиш да програмираш без да гледаш друг код и да пробуваш да го, да, да го смениш. Да, така.
без да имаш дозвола да си играш со кодот за да сватиш што точно прави, так. Какви се резултатите на крај. И тоа потекна други луѓе да размислуваат на истата некоја таква копилефт идеја. Значи само е термин копилефт е игра на зборови, наравно. Копирајт е законот, ја викаат копилефт. Тоа потекна да се случи Википедија. Значи Википедија е устари исто така како на денешен ден цивилизацијски некој како проект од огромен размер. Не знам кој од слушателите го знае времето кога не постоеше Википедија. Кога постоеен карта и Британика на CD-а. Скрос и тоа беше нелегално да ги вако таа се кај идеш кај пиратот да ти ги да ти напрекопија. Википедија и после тоа отприлика малце покасно се појавува некоја би рекол поише академски некоја академска разлика за размисла за овие два феномена, значи open source проекти кои Linux да речеме највеќе доминираше, меѓутоа има тука многу, нали, кога милион, кога скоро сите ствари што ги знаеме денес се open source. Да. И тоа е, се појава една Creative Commons, би рекол, иницијатива, која што пробува да го формализира, да ја формализира копилефт идејата надвор од софтвер светот. Тоа може би најмалце успешно е вака гледано, меѓутоа е интересно. Мислам, има многу работи се напишани и книги се напишани за тоа како нашава човечка сега цивилизација треба понатаму да иде и како дека не можеме да го базираме споделувањето на знаење на некакви економски механизми кои што ги налага овој копирајт режимот или практично брит. Значи ти не можеш да кажеш дека нашава цивилизација ќе зависи од енциклопедија Британика што ќе кошта вадеа, колку и да кошта, така. У тоа време кошташе, ако не се лажам, $500 или така нешо. Може би после нешо падна цената, меѓутоа не можеме ние знаењето да го забрануваме од јавна достапност. Така, цивилизацијски ефект има, како што викаш, дефинитивно. И заради тоа сум сталманист. Добар репа, одлично. Затоа што као доста време веќе зборуваме, сакам на кратко да те прашам за сите ефорти што ги имаш во контекст на ова што кажуваше за македонскава сцена, за HackLab Kika, за сподели знаење, слободен софтвер Македонија и така натаму. Морам да лесно ќе се надоврзам со ова, мислам дека оној мојот страгл. Така. От до деки таму 2000 години да доеш до информации, да доеш до контакт со луѓе што ги интересираат стварите. Некога валјда ме имало инспирирано и таа инспирација ме држише 23 години покасно. Браво, секоја чест. Ме инспирираше дека као, сакам да правам некако комјунити, сакам да бидам дел од комјунити, не сакам да правам. Сакам да бидам дел од комјунити, испадна дека... Ако сакаш видиш дел, треба да го правиш. Да, за жал, и мене ми е познато тоа. Сега берем, можам што да разкажем, онака, интересно е. Да, добри приказни излегуваат, немала рака. И, као да, значи, долго време значи, се занимавам, ја, мислам нека 90-ти, која реков, 96-ти или така нешто, почнам да го инсталирам тој Linux, нека го одма, као го батали фона, Windows и све, и почнам да барам други луѓе што се занимаваат со Linux, и онага ги најдов некој брзинка, по случајно, знаеш како ги најдов, ти реков тие how to's што сум ги читал едно друго, така? Тргнав во некоја приказна со локализација, од ствари, прво. Као, едно од how to's беше као да куцаш на дански на тастатура у Linux, знаеш како по данците имаат пуно такви не латински букви, као да. Викам, чекай малце, што сме ние поглупи, дај сакам ја кирилица да куцам. Ага. И ја направив првата киричен лејаут за Linux тастатура. И браво. И после ја направив и за, значи, две сезона за конзола, па за вакво, па после тоа бараше да се напред некоја локале, у глипце, за да знае како да сортира кирилица, кои се парите, кои се календарите и такви работи. Тоа го направив све некоја тамо 98. И таа некоја инфраструктура, би рекол, на локализација. И у тоа целата таа мој интерес, локал патриотски интерес да видиме што може се направи,
Некако тие некои файлови, статив дека луѓе го преведувале КДЕ, преведувале гном, нешто така, и таму у файлот негде у хедер пише кој го преведува. Ага. Така се запознам јас со луѓе, што не сум, не си, мислам, немаш како да ги најдеш, како, дори и денес немаш што да го најдеш така лесно, ако... Да, discoverability story баш и нема таму, мислам, дека се уште. Да, да. И наоѓам некои луѓе, Данко Илич, Златко Трајковски, Иван Стојмиров, Арангел Лангов, таа некој рандом се наоѓаме, некој воспоставуваме некоја комуникација, се наоѓаме и така некој почнува некоја комјунити која што се развива со различни интереси. Знаеш, кога, што би рекол ти, дали си тервалдист или сталманист, секој си доаѓа со свој некој позадински размислување, мислам дека и тоа време немавме искристализирани. Така. Ставови. Така се прави некој комјунити, слободен софтвер Македонија е официјално формирано 2001 година, ако не се лажам, или може и лажам, 2000-та да не беше, не е битно. Тоа е да речеме од после некоја година дена накви рандом пиво дружби што ги правевме луѓето што се знаевме и пробувавме да го прошириме тој круг. У тоа време моделот на комуникација со луѓе беше нешто се вика news групи, тоа не постои. Да. Али некаков тип на мейлинг листи. Fast forward, пак тој страгал како да напреш комјунити, како да пренесеш знаење, како да сподели знаење, некако нас не тераше да правиме прво време, постари правевме некакви главна активност, да речеме, не беше некои преведувачки маратони и се собиравме сите со PC-ето, онаква со... Како се објаснува PC сега на млад човек што знае само... Кукишта, ваня, што знае само лаптоп, че, да. Значи, PC, носиш PC од... Као... Десктоп кукишта. Као гајба. Така, као гајба подраго. Као гајба и носиш и монитор, уште кој што е една гајба. Да, што се CRT без како огромни беа. Као, да, као некав стари телевизори. Да. Тоа го носиш со себе, идете негде на централно место и таму правите на, два дена без премногу спиење, со пици на рачување и слично. Јако. Правите преведувачки маратон. Тоа би рекол дека се некои такви први хакерски наводници ствари што сме ги правиле. После тоа некако се појави потребата нова, сега што е тривијално да речеме за денешно време, за некоје сподели знаење настан, кај што ствари правевме презентации на разноразни open source технологии. Mm-hmm. Тоа што речеме некако свесно одлучивме да ги направиме настаните да не бидат без некоја идеолошка позадина. Значи рековме ќе правиме технички настани. Така. Мислам дека луѓето што бевме вклучени во тоа сите ја знаеа другата страна, като не сакавме да го обременуваме, знаеш, но беше поише како окей, сега барем да споделиме знаење дека постои друга технологија од тоа време, значи збориме сега некоја таму 2000 Почеток на 2000-те години, дека после друга технологија него ваше беше доминантната најмногу Microsoft. Така. Затоа што за она денеска е личи тривијално, пошто кога само у Скопје имаш кога освен Bir.js и не знам код, не знам едно, вакви, накви мини конференции. Mm-hmm. Тоа време не постоеше тоа, значи, но само не постоеше капацитет и не постоеше инфраструктура, како може нешто што не е најмейнстрим, едната мейнстрим технологија да се промовира. Единствени, да речеме, презентации на технологија беа корпоративни конференции, кои што може да ги организират Microsoft, Cisco или некоја таква, и евентуално уште некои у тоа време постоја такви некои фирми, кои IBM, Digital, кои што правеа такви ствари, ама кои што у ствари, предсем маркетинг и PR ивент, да. Не, јасно. Тоа не помага за твоето општо знаење на како да се знаеш во светот, но помага како ти да ја бидеш ефикасен корисник на тоа они што ти го продаваат. Мислам, успоредба со пред 20 години до денеска е направено огромен помак. Значи, сега како денеска Microsoft ти плаќаат ти да збориш за... Да, Линца, дефинитивно. Тоа е како... Microsoft се интересно меѓу најчистите спонзори на open source конференции, на free software конференции, што пред 20 години беше незамисливо. Например. Не, незамисливо. Microsoft, она, тоа време која стана овој Балмер, цел на... Цел беше као
Linux is cancer. Да, шо, Linux is cancer, да. Тоа беше реклама, шо, не беше тоа нешто дека го кажали онаква, не, као реклама што идеше, не знам, као, не знам кај идол. Да, да, да. Страшно. Значи, промената е огромна и ја би рекол сега дека промената се должи на два фактори. Едниот фактор е open source као феномен што успеа. Mm-hmm. Другиот факт е дека другиот фактор е дека реално луѓето си го бараат. Значи, овој строгиот копирајт закон, иако постои се уште да јуре таков, не е природен. Не. Не е природен за луѓето, нашава цивилизација не може да се развива со таков, екстремен режим. Иако е на сил. Да. И от тука некаде победи open source, меѓутоа мислам дека се уште сме на нека граница кај што не сме го прифатили, не сме го сватили како цивилизација, тоа дека е шо филозофски значи и на која насока треба да идеме. Се уште ќе се појават ChatGPT кој што ќе да. Која што е технологија што ја кријат позади некакво сајло, така. Што е иронично која ќе помислиш дека фирмата позади тоа се вика OpenAI, например. Да, да. Ништо Open нема во тоа, однака. И сега можам да ги споменам и, например, негативните примери. Не знам, ја го земе, го зборевме пред малце Amazon. Amazon фирмата почнува како со овие клауд сервиси, со некој таму сервис, тој сервис е креиран на Linux. Да. И на такви технологии. Значи, да, живе све. На Linux и на open source генерално. Еве да раземе и друг пример. YouTube е направен на Linux и на Python. Знаеш. Така. И после се продава за 4 милиарди на Google. Земи го и Google. Google е исто направен на Linux и на, сега не знам кои други ствари, C++ и блага, GNU CC. Сите тие што ги знаеме сега успешни приказни од 2023 на компанији, за овие понови фирми као Facebook, као TikTok, више е смешно да се збори. Мислам, таму е више no-brainer дека ако правиш клауд платформа од таков размер, дека ќе биде 90% имплементацијата базирана на технологија со open source. Да, фактички productization на сите open source и free software ефорти што постоеле пред да станат тие ствари продукти. Така. Меѓутоа, проблемот е точно тоа, дека они се на некој начин се личери на таа... Они се личери на технологијата. Така. Меѓутоа, со тоа мал го потиштува тоа што било претходно комјунити, сваеш. Да. Сега веќе го имаш онај обратниот ефект, дека зашто ја да контрибуирам за open source, кога тоа Amazon сега после ќе го искористи да го... Да. Да го има, да го, на тоа да го базира нивниот милиардерски бизнес. И тоа е, например, некоја тука сега штета, да речем, и сега сталманистите идат со контра идеологија на тоа, која што ја прават, например, AGPL лиценцата, која што е лиценца која што кажува дека ако ти си Amazon и хостираш MySQL база која што е AGPL, ти мораш твојата имплементација на таа база да ја дадеш на тој што може да... Да, која модифицираш, вирален GPL фактички ќе му дојде, така. И за жал, она Hacker News, Silicon Valley, San Francisco, слеш, да ги изругам, а за сега иде, Node екосистемите, тоа го одбија. Не знам сега колку си следал, меѓутоа едно од главните дебати на Hacker News е како еј, супер ти е софтверов, меѓутоа зашо е GPL, па јас сакам да го користам. Да, ти сакаш да го користиш само за твој добробит, а да не придонесеш да, назад. Без да вратиш ништо, така. И тоа ми се чини онака сега проблемот, гледаме дека една од идеолошките причини која што не донела до некој ниво, сакаме малце да ја заташкаме, сакаме да ја затрпаме. Да. Не знам кој што ќе води тоа. Веројатно мислам дека има премногу онакви цивилизацијски негативни ефекти од тоа, од таков начин размислење. Мислам тоа ќе се гледа. Тоа се гледа на Core.js, така веш, кога да. Една од, као, не знам, не знам сега дали е најкорисна, но една од покористените JavaScript библиотеки, човеков иде у затвор. Да. Меѓутоа нема кој да го повзе, да го она како кој да го преземе, нема комјунити, нема здраво комјунити. Нема, имаше single point of failure и почна сите да ги боли на крај што има single point of failure. И сега ги боли
корпорациите, сваѓаш, кога му даѓат него од Атласијан, му даѓат од не знам која таму компанија, викаат, е, зашо не го апдетираш ово, или зашо не го, не ми го решиш мојот проблем, као, fuck off, као, кој си... Да, зашто да го решиш ово твоја проблем? Ти си имаш милиарди као, долари таму, као, земи, направи го GPL, да. Као, не е ни GPL, тоа ше најстрашно. Не, тоа е интересното, дека... Чисто гледам пристап не само на OpenCore е сосема друга дискусија, ама dual licensing имаат, например. Ако сакаш да го користиш во мод каде што си окей со тоа да биде бесплатно и да мораш да контрибуираш назад, ти дозволува GPL. Или можеш да платиш за нешто во стилот на MIT или Apache лиценца и добиваш као одврзани раци што сакаш прави. Што и тоа мислам дека може би е окей решение. Тоа ешери, мене ми се свига поише кој модел. Тоа прави модел на... И тоа е, например, моделот на овие Qt, што го прават, они GUI тулкито. Тоа да. Е добар модел. Зашто? Затоа што они се, например, многу фер у тој однос. Никад не кријат, не го кријат нивниот продукт. Продуктот е GPL. Значи, ако ја и ти сакаме да го користиме за GPL софтвер, ќе го користиме и тоа е непрема. Ако ти си некој што сака само да личува, ќе си платиш. Да, тоа е во ред. Според мене тој dual license моделот, ако едната страна ти е AGPL или GPL, а другата страна е proprietary скроз. Значи, тебе, ако Qt му продават на некој софтвер, онда ти можеш си го користиш што сакаш. Можеш си го модифицираш и таа промена да ти биде за себе. Ама не можеш да го продаваш. Пошо, да. Ти си добил лиценца за користење, ама не и за продавање. Така да, смисла, она, како би го рекол тоа, јадрото на заедницата, кој што има пристап е, се сите на исто ниво. Знаеш што е многу интересно е тоа, Линус Торвалдс го има кажано. Дека ја сваќам GPL лиценцата како tick for talk. Кој ја давам нешто и ти даваш нешто. Тука сме мање више... Иван Плейнфилд. Или другата... Точно, Level Плейнфилд сме. Има онаква една, како се вика, поговорка. Као... Мислам дека е од Оскар Вајлд или нешто така, ако ја имам јабука и ти имаш јабука, ако ја си ја замениме јабуката, ја имам една јабука и ти имаш една јабука. Така. Ако ја имам идеја и ти имаш идеја, и ако ги си ги замениме идеите и двајцата имаме по две идеи, че вкупното богатство е станато по-големо. Се дуплира кај двајцата. Да. И таа е некоја, да речеме, нишка водилка, идеолошка, но ова што е копилефт движење и на GPL сеако, нека легална фрамка за тоа. Кај што идејата дека ние сакаме да направиме комьюнити кој што е на level playing field, кај што сите можеме заеднички да контрибуираме, бенефитот е заеднички за сите нас, пошто сите го имаме истото на крајот денот. Не можеш ти да ме злопотребиш мене или ја тебе. Да. Злопотребата е кога тоа се прави под скришни врати, например, господинов Амазон. Амазон има Linux во нивната инфраструктура, значи тоа е 100% Linux во нивната инфраструктура. Меѓутоа, тоа што они као промена ќе си го направат, се рачуна нека ја промената што си ја направили е сами за себе. Ние немаме легално како да кажеме, окей, отворете го овој код, покажете го. И тоа е, да речеме, сега трикот, кој ќе се бориме, мисле, чини ќе следниеме 20 на години, да схватиме дека наставно не треба да правиме World Gardens на знаење. Значи, не треба да правиме скришно знаење. Генерално би рекол. World Gardens како генерален принцип, мислам дека е лоша идеја. Абсолутно, меѓутоа, ефектот сега е во последниеме 10 години, посебно Facebook и такви, тоа се све World Garden, значи, као... Facebook, Twitter и компанија дури се повеќе ги затвара. Апсторовите. App Stores, точно. Значи, као, да не можеш да инсталираш, да не ги имаш пристап, да не можеш да инсталираш апликација, ако не си закачен на тој апсор. Да, абсурдно. Тоа екшели е по-лошо него у најлошите години на Microsoft, например. Да. На Microsoft секој момент можеше секоја апликација да инсталираш. Да, симнуваш executable, кликаш и функционира. И тоа е тоа. Да. Сега веќе мора jump through a bunch of hoops за тоа да функционира. Значи, мора да имаш Google акаунт, мора да имаш Apple акаунт, за да инсталираш софтвер. Без веза. Шо, by the way, интересно, пошто, например, ти може да од X причини не смееш да имаш Google акаунт. Да, што и да е, corporate police. Пошто живееш у несрекна земја, како Иран. Е, или Северна Кореја. Или Северна Кореја. Така.
Океј, на кратко да ни кажеш за хаклаб кика само. А, така. Затоа што тој дел мислам дека исто интересен за да го чујат и као генерално околу активирање на наша, на може би потенцијално заинтересирани луѓе во хаклаб кика и слично. Така. Па, значи, таа е нека инспирацијата, што беше. Прво почнавме да правиме некое, ние го нарековме тоа сподели знаење, настан кој што се раскажуваше за отредени технолошки проблематики, на тоа за прв пат почнавме да го правиме на електрофакултет. И сега, нормално, во тој момент се договоривме со продеканот за настава, дека ќе можеме да добиеме 2 сата во, како се, не сеќам се, мислам, нека беше среда, од после часови, нормално, за да правиме такви настани. Мислам, нека ги правевме, не сеќам, мислам, нека редовно ги правевме еднаш неделно или еднаш месечно, не би тикто. Нешто слично на вие, така, BeerJS и така, компанија. Да. И тоа го почнахме тогаш, за жал, факултетот како што е факултет, има различни, како се вика тоа, power struggles, се дешаваше не дојде друг професор кој што ќе ни каже што правите вие тука сега, нешто не може Wi-Fi да добиете, што влечете кабли, што влечете кабли за струја, пошто тоа време се идеше со нака со кабли за струја, не можеш па лаптоп да имаш беше најка фантазија. Што би кажа, малце проблематично, ние сватевме дека сме не се чувствуваме се зачувствуваме загрозени од тоа што немаш независност. Така, да. Така некако направивме неколку, имавме направено, мислам дека може би цела година правевме настани, сега не со таков интензитет, меѓутоа правевме, имавме направено пуно настани, треба да се провери у архивите што се имало. Знам дека Turbo Gears еднаш презентирав. О, вау! Кој се сеќа. Да. И после тоа некако решивме дека ќе правиме. Некако се откажавме баш заради тие ствари од електро, решивме да правиме настани во културниот центар Точка, што во тоа време се наоѓаше позади црква, позади соборен храм. Тоа беше многу интересен таков културен простор. Кашто паралелно правевме и вакви технички некои како настани презентации и слично, меѓутоа малце ја проширивме програмата и поише се занимававме паралелно со тоа и со некакви проекции на слободна култура, значи овој Creative Commons и тој таа приказна. Значи документарци, играни филмови што се Creative Commons ствари. Се не ми текнуваат имињата на сите тие Creative Commons филмови, меѓутоа последен е оној, еден од последните беше Iron Sky. А, се сеќавам со Space Nazis, за тоа збориме, да. Пише, например, така, како комјунити направен филм, сега, што луѓе седат дома, еден пише сценарио, други играат по дома, сега, како е, преко интернет е направен филм. Многу добар филм, пата. И, паралелно правевме некои настани со такво некој споделување на слободна култура, мислам, нека се викаше, сподели кино се викаше настанот. Правевме едно технички вакво, но некако пак пак ни фалеше нешто за тоа сподели знаење што го правевме во просторот Точка, па што ствари кога ќе го правиш настанот треба да доеш и тоа ние како правиме по адванс настани, доаѓаш со се поише и поише ствари со себе носиш, инфраструктура, Wi-Fi, што ти ја знам едно друго, трето треба да носиш, па, а? Познато ми е, па, не знам, Arduino почнавме и такви некои работи, некако се не тераше некако потребата дека сакаме да имаме некој независен простор. Практично негде тука во некој тој период се запознавме со хаклабот, со некои луѓе од хаклабот во Загреб. Што више они го има тамо тој хаклаб. И сфативме дека ствари такво нешто има име. Се вика хаклаб. И со нив исто така пропатувавме и до Берлин, таму се запознавме со луѓето што работат у германските хаклаби, тоа е онаков феномен кој што треба една цела емисија за раскажување, мислам колку е тоа развиено таму. И некако ствари не тоа малце не охрабри да тргнеме по таа патека да правиме физички простор кој што ќе биде наменет само за таа една работа, значи да биде наменет за споделување на знаење, за да биде споделување на култура, на знаење, на уметност, на било шо.
со тоа што ќе градиме некаква инфраструктура, значи таму нема да биде празен простор, него ќе има некоја инфраструктура, ти дури дома да седиш и да си чул нешто за Arduino, ќе доеш у HackLab и ќе можеш да доеш да работиш на хак на Arduino. И така го направивме првиот нултиот HackLab, беше у гаража кај еден од луѓето што доаѓа на и нас не сподели знаење. Гаражата беше онаква минијатура, значи, тоа збориме сега за некои 12 на квадрата или нешто така. Стварно мало. И ниско, мислам, кога вакво се беше зима некоја, мислам, кога го почнавме. Се греевме на некоја плиска, онаква печка и тоа малце не пријат. Али више, веќе ни созреа доволно идејата дека ова сакаме да го правиме, дека ни треба. И првиот HackLab, после тоа, беше во така наречениот Геоинститут. Тоа беше една стара многу зграда на сегашна улица, не ми текне како се вика се улица, тоа е она улица позади Рамстор што иде. Аха. Ама на крајот пред оној подвожњакот. Да. На кошот тука беше. Тоа е една многу стара зграда, тоа е срушија после тоа. Така, има нови ствари тамо, ако не се ложам се. Има нова, мислам, има се онаква една барокна. Да. У тоа време некои уметници вака од Скопје ја има као земено под наем. Меѓутоа тоа беше преголем залак за нив и они некако преку некои познанства рековме ние ок, ајде ќе земе ние една соба таму кај што ни биде као команд центар, кај што ќе имаме целата инфраструктура ставена. А тој е другиот простор ќе го користиме заеднички и тука нешто како ќе биде како ќе го шеруваме ова како кирија ваму таму. За жал проблемот таму беше дека премногу кукс, spoiled bread, малце, знаеш, како мислам, според мене тоа е, за мене се уште тоа е идеалот на HackLab, да бидам искрен. Простор кој што ќе биде нон-стоп отворен, простор кој што секојаш ќе може да дое некој, да има некој човек и така. Да не бидеш сега само нрдовите се собираат овде, него да има како и други ствари. Комплетно и другите нрдови и третите нрдови. Јасно. Nerds Unite. Да. Имаше интересни луѓе, мислам. Имаше таму луѓе што бојат онакви фигуринки. Кава а минијатури за тейблтоп гейминг? Па, не знам зашо. Мислам, ја не знам. Предпоставам Warhammer, тоа е едно од постарите ствари кај нас што да функционира. Збориме ипак за пред 10, повише од 10 години, 12. Така, не знам што било актуелно тогаш, али имаше луѓе. Мислам, имаше стварно интересни, мислам, тие уметниците си прави интересни проекти тоа, беа некој као, сајаш, уметнички дел, или да простор, не беа само слики или нешто. Имаше и као изложби, се организира, па ќе дојат многу луѓе, па ќе видат некој HackLab после. Мислам, интересно, според мене, не е искористен потенцијал на тој простор, меѓутоа, просторот сам по себе, беше со некоја несигурна ownership состојба. Ние плакавме кирија на некои луѓе што си седаат доле и ни наплакаја и ние бевме како кул за тоа, ама така. Не дека они беа у позиција екшели да ни го наплакаја. Се деси и тука други проблеми, ние си плакавме струја, објектот стар, нема грејење, тешко се грееш со настроја на гралици и во еден момент делот, тој цел колектив не плаќа струја редовно и кога на крај не ше ни исклучува струја, веќе се осекаше дека нема да ни функционира, значи као за другиве луѓе може би струја не е толку необходно, за HackLab мора да имаш струја, тоа е она како прв фундаментален и као на крај полека гледавме да најдеме нешто боље. После тоа отидовме позади католичка црква во една на приземје, едно такво мало зградиче, таму земавме на стан под кирија. Тоа функционираше одредено време. После тоа некако се појави потребата, морам да кажам, во тоа време под иницијатива на помладите веќе членови на HackLab, за поголем малце простор. Тој таму позади католичка не беше лош простор, вака да кажеме, само што беше, не беше вкупно мал простор, само што беше поделен на три соби, однак си некако немаш доволно голем простор, ако ти треба нешто повеќе. Повеќе е наменат за living space, него за некоја ваква... Класичен, знаеш, малце стан, да. Да.
И тоа беше малце хендикеп на тој простор, иако можам да кажам и најуспешниот хакот беше за нака историски гледа на колку луѓе поминале, колку настани се случиле, колку ствари се десиле таму и се направиле, екшели беше според мене најуспешниот. После тоа се преселивме во третата итерација на хаклаб, која што беше на партизанска уедна зграда. И пак, тука е маната, се морам да кажам, тој беше по-добар простор, по секој онаков параметр, по-нов, по-добро грејење, што е битно зима, да, нормално. По-добро ладење во лето. Меѓутоа, на пети спрат, тоа никад не ми се свигаше бе, со тој хаклаб, дека беше на пети спрат, и со тоа, некако, знаеш, малце имаш некоја бариера. Идеално хаклот бил нешто на прво ниво. Знаеш, кога онака влегуваш само, кога случајно. Да, инстантно аксесивно. Да можеш случајно да влезеш. Ја така го замислувам идеалниот хаклот. Така, така. Но добро, сега тоа е околностите се тие, кои што се у Скопје, цената на недвижение е релативно скапичка. Сакаме да биде достапно за сите, значи гледаме да биде централно ориентирано, за да можеш... Што додатно комплицира да. Во контекст на цена и на логистика. Так. Тоа е некоја историја на хаклаби. Ве сега сме у... како, колко избрав? Пет, четвртата. Така. 0, 1, 2, 3, 4. Да. Четвртата итерација или петата итерација, четвртиот хаклаб. Кој што е го... имавме пауза од 2-3 години за време на COVID. Моравме да го затвориме, пошто постоењето на хаклаб беше единствено да собера што поише луѓе. Она немаше никаква поента за време на COVID. Да собираш луѓе и така да немаше поента да плакеме пари. Само уште една ствар мора да се каже тука, дека цело време да постоење на овие X хаклаби, дека луѓето што доаѓаат и сакаат да постои хаклаб, доаѓаат за своите лични пари. Ги вакво ги дават, че цело време сме self-financed. Од време на време као некои луѓе од хаклаб ќе се ангажираат да прават некој проект што ќе биде за некакви пари, не би сакал да кажам комерцијален, тоа е далеко од комерцијален проект. Значи сме имале такви некои соработки или нешто као, например, не знам, ја ќе идам и уште неколку луѓе ќе идеме да предаваме нешто за некоја тема, да ќе ги покриваме, дали за слободен софтвер, дали за безбедност, дали конкретно нешто за некој софтвер. Ќе се направи некоја комбинација, некои пари ќе се добијат и тие идат на сметката на хаклаб. Генерално, значи, CVV е, би рекол, на 2023, би рекол, на 15-ти на години. Се приближуваме. Хаклабот си се само финансира. Така. Значи, некој поише, некој помалце, кој како може, в принцип. Не имаме некој обврски према луѓе дека нешто мора направи, тоа е кој колку сака уствари да постои хаклаб. Тоа е супер, затоа што она, литмус тест дека всушност луѓе сакаат да постои ваква работа, имаш луѓе што се она... True fans и што го одржуваат ова во живот. Така, да. Една од причините, ствари, зашто и сакавме да биде self-financed и зашто никад не тргнавме убарање на некое спонзорство, некоја соработка, некоја ствари, мислам дека беше она првичниот брнаут, дека ако зависиш од некој, ако имаш некој вага, онда као ја немаш независност. Да. Онак не можеш да правиш што сакаш, знаеш. Тоа е, например, ја лично никад не сум го сакал. Значи, сакам да дое било кој да можеш што сака да прави. Да, така, така. Од аспект на теми, од аспект на што ќе биде активно. No constraints, само... No constraints, да. Така да, тоа, мислам дека тоа е една нека главна водилка за што сакаме хаклабот да биде self-financed, ствари. Секи реално... Ако се потрудиш и ако си у тој мајндсет, можеш да отидеш кај X компанија да речеш као и ке ме спонзорират и тоа компаниите денеска веќе тоа го разбират. Знаеш, ке те спонзорират, ама ке стават банери. Да, има... И речат, ама знаеш, еднаш месечно ке треба да ми даеш извештај кој дошел у хаклабот за да ги хедхантаме компанија. Да, тоа не со стринг за теч, што еден куп. Така. Некакви стринг за теч ги има. Дори да не се куп, ке ги има.
И да, тоа е, да речеме, приказното со хаклап. Темите кои што се, се разработуваат у хаклап се мање више. Ние едно време правевме по, по да речам, стрикни, онакви баш тема на предавање, тоа се предава, бла, бла, бла. Затоа што тоа не постоеше. Сега како, како се мене малце времето, веќе такви, такви настани се повеќе и повеќе има, дали веќе, веќе се на... И, онлайн се популярни се такви стримови и што ти знам. Да, да, да. Така да еволуцијата на настани е малце таков од што, што по-стрикни настани од типот на такви неки предавања на дадена тема, на по-лабаво на по-лабаво хакирање од типот на од типот на, окей, кај ќе седнеме сега и со нула знаење да пробаме да направиме нешто, онака, како, е, последно тоа беше нешто. Да испрограмираме нешто во low-level web assembly, нешто така. Да, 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 да. Видов интересни ствари со Комодоре предходните обиди и некои такви да, да, около ивенти да. Со тоа, да. Тоа беше скрос интересно со таа емулацијата на, мислам, хардверска емулација на Комодоре, која однака, насекјавање пробуваме да направиме. Да. Нешто што сме го виделе некоја шо, не. Да, да, јако беше. За крај чисто да те прашам, пошто сме однака way over time, однака, пакар што жива во дискусија ви беше интересно, Ептен. Како луѓе може да се приклучат во хаклап кика? Како може да почне да доаѓаат? Така, да. Значи, генерално идејата на хаклапот да можеш било кој секојаш да дое. Сега, за жал, тоа е констрейнт од тоа да има некој да ти отвори, да те прими. Otherwise, нема некој, не, нема некој пречки. Тоа што дефинитивно треба поише да се дешава е да има поише настани, оствари, некако, кои што се објавени, јавни и рекламирани. Тоа што комуникацијата за хаклап, значи имаме оној сајт еден kika.spodeli.org. Ки ги ставам во шоу ноутс тие за да, да може луѓе да ги видат. Така. Значи тоа е некаков си блог, блог слеш ивент како си вика тоа, сајт кој што објавува ивенти. Аха. Тоа ние да речеме некоја централна точка кај што можеш да доеш да пишеш коментар, да пишеш нешто било како, најдеме. За по за некоја по адхок комуникација ние да речеме се уште користиме ИРЦ, едно од најстарите најстарите чет технологии на светот. Каналот ни е сподели на мрежата libera.chat. И од нив ќе ставам линкови. Да, мислам дека устари ако го отвориш овој кика сподели орога, таму има линкови и как, има и објаснување како да се поврзаш, има негде контакт или нешто. Сега на памет не знам, меѓутоа негде таму се се наоѓа. Така да тоа е, тоа е она првата точка што ја би ја посочил како како да не најдеш устари. Има и локација на хаклабот, така да не каде физички да не најдеш. Првиот контакт секогаш уствари некаков настан што се случува, мислам дека последен беше уствари исто интересен настан, за жал не можев да стигнам, меѓутоа беа некоја комјунити на гейм девелопмент и некој таков ворлд билдинг. Да, многу забавен ивент беше тоа. Бев на кратко, само го поминав, интересна работа беше. Мислам таков тип на настан е некоја ствар што ми е мене интересна за простор како хаклап. Зашто? Затоа што уствари е идејата е да може и постои некој комјунити да се собери нешто да направат заеднички, на пример, има некоја тука инфраструктура која што иначе немаш, на пример, немаш на луѓе по дома не им седи проектор, како тривијална ствар, али не им стои, така како го немаш. Да, да, точно. Ако треба да направиш некаква презентација, добро да имаш проектор. Ако треба да имаш продолжен кабел, треба да имаш, ако треба интернет да имаш и тоа го имаме. И куп ситници, да. Куп ситници. Сега тука кој може би треба да пуштиме слики некои од хаклап, меѓутоа. Да, тоа е добра идеја. Имам и едно чудо хазра на Ардуина, микроконтролери, сензори, значи ако некој сака да почне да се занимава, мислам, го интересира да проба, види дали е тоа за него. Може да дојде хаклап и ќе му ги даеме да ги прочепка тие работи да вакво да ги да проба нешто напред тоа, ако нема, можност. Сега можностите се среќа се поголеми на денешен. Значи на времето
Кога се појави Arduino, ние моравме Германија на некој кој идевме на тие конференциите, на тоа конгресот на, на германските хаклави, моравме да купуваме нека да ја бараме едната продавница во Берлин што продава Arduino и да купиме две за да има хаклаб од Arduino за да можат луѓе да пробуваат ствари. Пред колку години ова? Па тоа е негде таму 2007, вау, ако не се лажам. Или 2008 може би беше. 2007 мислам дека беше првиот пат, ако... Не, да, така, сега да, тој ранг на, на години. Првиот пат кој идам ја на тој конг... значи, собирот, конгресот на сите германски хаклаби, што е станато феномен сам по себе. Mm-hmm. Значи, тоа е она, светски позната, позната конференција, у наводници, тоа не е конференција, тоа е конгрес, значи собир. Тоа е лудо, мислам, тоа е лудо, тоа е нешто што му го препорачам секој да го искуси. Луд е од аспект на првата година кога бев, сами бе хаклаби у, из Германија, Холандија и некои таму амерички хаклаби, се собираат и они носат инфраструктура, што у тој момент инфраструктурата у Македонија за интернет ја немаше тоа. Значи, они доаѓаат со рутери, купно капацитет за интернет и рутери и тако, има поише, него што има Македонија како цела држава. Вау! У тој момент, у тоа време тоа го работев и знам нека беше така. Значи, они доаѓаа со, онака, со, со камиони. Значи, они доаѓаат од цела Германија, од Холандија, од другиве земји, доаѓа со камиони опрема, онака. Има своја, у тоа време, 2G, ми се чини, онака, мобилна мрежа, у договор со германската влада, дека можат експериментална мобилна... Провайдер. Провайдер, да, да, мрежа да постават у, у таа локација. Вау. Тоа го прават луѓе, што сами, значи, они се исто така self-funded. Значи, да, луѓе, што тоа го имаат по своите хакла. Но голема културна разлика од тука, дефинитивно. Да, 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 да. Мислам дека тоа беше тотално фасинантно баш од тој аспект дека као, има луѓе што за свој кеф ке земат ке се занимаваат со најадванс твари, mm-hmm. Не нема да подклекнат под на индустријата, да речем. Така, така. Дефинитивно препорачано кој кој може да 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 присуствува на CCC. Mm-hmm. CCC настан. Ке ставам линки од CCC во шоу ноутс. Иако личи помалце на конференција, меѓутоа има многу други теми, што се, например, у тие 4 дена која се ваква, имаш, не е само технологија, има онакви хакирања, има, они, legal ствари, како да лобираш пред ЕУ, што успеало, што не успеало, како да организираш електронски избори, дали тоа е успешна приказна или не успешна, ама не само од технолошкиот аспект, него од аспектот на... Дали има потреба тоа? Така, практичен, јасно, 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 сваќа. Супер! Ти благодарам за времето што го одвои, ти благодарам за одличниот муавет уште еднаш. Мислам дека ќе биде доста интересна епизода за слушање. Ви благодарам на сите што не слушавте и се слушаме наредниот пат. Благодарите!